stila neverojatna si. Ti na vistina go nosiš samouvjereno kako kraljica. Pa što treba da se случи сега? Погледнете! Примарната звезда е за това магична врата. А? Се покажа бидејќи носам фустан достоен за кралица. Дали си сигурна? 100% Блум. Треба да се трансформираме за да поминеме низ таа врата. Magic Winx, Cosmix. Okay.